Македонија со своите економски резултати и успешни политики напредна во многу сектори. Доказ за тоа е и последниот извештај на Doing Business, кој претставува големо признание за земјата, истакна потпретседателот на KPMG Дейвид Сиер по средбата со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во Лондон. Сиер истакна дека растот во рангирањето на Македонија е исклучително и може да се очекува дека многу глобални претпријатија ќе ги искористат поволностите кои ги нуди државата и да инвестираат во иднина. Macedonia is a really interesting story in terms of the way that it has moved up the world league table in terms of places to do business, from, I understand, 94th 10 years ago to 10th now. And on a day when the UK has dropped from 5th to 6th, Macedonia will soon be a better place to do business than the UK. But seriously, it is a really good story in terms of international investment. As KPMG, we've worked on inward investment to Macedonia with many companies, and we look forward to working with many more in the future. I think Macedonia is a very good tourist destination. It is also clearly a good destination for inward investment. And what you've already achieved in terms of automotive component supply and a number of other areas is really quite remarkable. I think it's a story that can be built on in the coming years. Груевски на средбата со Дейвид Сиер и останатото раководство од KPMG, која е една од четирите најголеми консултантски и финансиски организации во светот, дискутираа за условите за правење бизниси, за досега направеното во сферата на економијата, но и за идните планови и движења. Да речеме, имавме една значајна средба во главното седиште на KPMG тука во Англија, во Лондон. Компанија која што издава извештаи за Република Македонија на економски план секоја година и каде што имаме одлични извештаи до сега во смисла на нашата економија, на условите за правење бизнис, на можностите за привлекување на инвестиции, односно информации за инвеститорите околу Република Македонија, кои што се прилично добри, прилично прецизни и од кои што нашата држава имаше бенефит до сега, затоа што инвеститорите, особено клиентите на KPMG, ги читаат тие извештаи и согласно тие се ориентираат и каде да ги инвестираат, каде да направат новата инвестиција. Така што се видовме со највисоките структури на оваа компанија. Им кажавме многу детали за нашата економија, за прогресот во економијата, за правењето добра бизнис клима, следните чекори што ги планираме, предизвиците со кои се соочивме и резултатите кои што ги имаме и на домашен план во смисла на намалена невработеност, на голем број инвеститори во Македонија и други позитивни резултати, но и нашите цели за понатаму. KPMG врши проценки, анализи на економски текови и издава извештаи кои подоцна се користат од голем број компании. Во последниот извештај за Македонија, тие ги истакнуваат даночните поволности кои стојат на располагање на компаниите, како и едуцираната и квалификувана работна сила. Нотираа дека Македонија е земја со најниски трошоци за правење бизнис во Европа поради најниските даноци. Се нудат исклучителни поволности во технолошко-индустриските развојни зони, а се инвестира во нови патишта, железници. Таквите предности се препознаени од многу странски компании кои се одлучија да инвестираат, па затоа од KPMG ја препорачуваат Македонија како наредна дестинација за инвестирање. KPMG е финансиска организација која се занимава и со ревизија, осигурување, даноци и консалтинг. Компании членки на KPMG може да се најдат во 155 земји низ светот. Колективно тие вработуваат повеќе од 174.000 луѓе од целиот спектар на дисциплини.